Остануваме на ова најактуелна тема Македонија, Шпанија во Литванија. За тамошните случувања одблиску, како ги виде нашиот битолчанец Петце Цветковски, познавач на приликите во спортот професионално, во спортот како професор, порано во фудбалот на Битола. Добре дојде во актуелна Тера телевизија. Добро најдов. Како изгледаше тоа одблиску да се следат возбудливите настани? Па секако беше едно големо искуство и големо доживување за мене да присуствувам директно на тие утакмици. Со оглед на наш големиот успех кој што го постигнавме таму, можеме да кажеме дека првпат се почувствуваме горди како македонци. Заради Грција? Не, заради нас. Пошто ретко ни се случило да нас не препознават како македонци надвор, да не тапкат по рамено, да не частат, за разлика кога досега ни требаше да се сами представуваме кои сме и шо сме, и поради проблемот со Грција со името, да ние докажуваме кој е нашиот проблем. Сега дојдеме во обратна ситуација, да нас не поштоват. Беше едно големо доживување. И очекувате ли победата над Грција? Да. Слаби се Грците? Не. Мислам дека ние во моментот имаме многу добра репрезентација, добро организирана, добро припремена, со добри појачања во случајов во Мекеле и со правилно водење од страна на нашиот селектор, мислам дека постигнавме максимално досега што може да се постигне. Тука малку изненадување имаше со Русите, или очекувано беше? Со оглед дека како играме цело првенство, за мене не беше никакво изненадување. Тоа не се случуваше во старите времења, бивша Југославија. Сега бевме многу горди, пошто успеавме ние како Македонија да го постигнеме тоа истото. И не е срамота на крај крај да се загуби ден на Русија. Али како што вели народот, секој е лошо за некој е добро. Тоа не се врати со Литванија, така да сега... Од тука она што го следевме со Русија, или враќањето на тие неколку секунди кон крајот на преварот, постојат манипулации, се зборуваше таму за сето тоа или? Манипулации. Секако сега пак статусот на Русија во кошаркашкиот свет е многу поголем за разлика од на Македонија. Значи ние доправо испливуваме на кошаркашката карта на Европа и сепак секој е лошо за некој е добро. Со Литванија во последните нели секунди тројката? Да, и тоа е нешто што ретко кој му се случи на домакин толку рано да го елиминира домакинот во овие надпревари. Нас не успеа. И... Шпанците велат дека ги очекувале литванците, дека ни најмалку не очекувале дека ги играат со Македонија, иако велат дека се подготвени со план Б. Изјавата на Скариоло е: не загрижува структурата на тимот, особено нивната способност да го спушта ритмот на надпреварот, и тоа секако дека не ни се допаѓа. Па точно е. Точно тоа дека структурата на тимот, ритмот што го преформираме ние ново првенство, докажува дека со цврстата одбрана, дека никој не успел, како што секија мес, над 65-70 поени да ни постигни против нас. Што се пак е еден голем успех. Нашата цврста одбрана, психичката припрема и недозволањето никогаш противникот да се одлепи од нас. Ако имаат неколку играчи во НБА, како што велите, зашто се плашат? Па имаат 5 играчи во НБА. Тогаш од каде страва од кешпанците? Па пошто притисокот е поголем. Заради победите и заради она што не го очекува, изненадувањето што го подготви Македонија таму? Точно, тие се психолошки ефект. Психолошки ефект. Тие имаат 5 играчи во НБА, се европски шампиони. Значи тие имаат притисок да мора да победат. А ние све до сега што постигнавме успех и се надам на нов успех и денес. Да, литванците велат македонците не одиграа ништо посебно, нивната игра е едноставна, играа толку бавно што го успиваат противникот. Не разбирам како можевме да загубиме. Па тоа е нивни проблем. Како ви загубија и што направија? Наше беше да се прилагодиме према условите и играта што постоја таму. Ако ние прилегнавме на нивната еуфорија и брза игра, на секој постигнат кош, 15.000 публика, многу брзо можеше да случи да не сломат психички, пошто ќе се направиш така еуфорија. Ние се на мирна игра, тактички добра. Како Александар Македонски и хрватскиот портал така ги споредува нашите кошаркари? Па нашите кошаркари се буквално херои. Изненадени ли сте досега, вакво нешто не се случило, ниту во ракометот, ниту во фудбалот, а посебно не во кошарката? Па добро, во ракометот пред неколку години во Задар имаме иста еуфорија, тоа беше секако голем успех, 11-то место на светско првенство. Сега ни се повторува и сите потоено јас, пошто верував, затоа заминав да ги бодрам. Како македонец, верував во нив и кога сите викаа дека на припремите такмици губеа, тешко одеше, јас велев дека тоа е добро. Дека добро ако екипата лошо игра, не постигна добри резултати на припреми, сето тоа ти дојде да израз во ова првенство.
ја имаат ли поддршката од државата доволно колку што треба? Па во почетокот за се подготват онака како што настапуваат. Па за државата сега да не е спорно. Да, за државата не можеме да споруваме, али сепак заслужува подобар третман со оглед дека ние додавме таме до информации дека на Грција има 600.000 евра годишно за припреми, Србија 400.000 евра, а нашите имале само 25.000 евра годишно за припреми. Колку е точна таа информација? Тоа беше информација од самите кошаркари. И каква е прогнозата за денешниот резултат? Јас сум оптимист и мислам дека одиме во финале. Во финале со? Било кој. Сите очекуваат да играме со? Франција. Со Франција. Благодарам за гостувањето во Актуел, а сега продолжуваме понатаму, да видиме како ќе биде надпреварот, значи кон крајот Македонија-Шпанија. Благодарам уште еднаш. Благодарам.